Македонската православна црква денеска го празнува споменот на својот патрон Свети Климент Охридски Чудотворец, најпознатиот меѓу повеќето ученици на светите браќа Кирил и Методи. Покрај тоа што бил еден од најистакнатите ученици на Кирил и Методи, Свети Климент Охридски е и првиот македонски архиепископ, творец е на познатата Охридска книжевна школа и најзначајниот македонски средновековен писател и педагог. Со својата активност и со своето дело на повеќе полиња, тој стана заслужен не само за македонскиот народ, туку и за целиот христијански свет. Нему му се припишуваат опширните житија на Свети Кирил и Методи, познати како панонски легенди, најзначајниот извор за проучувањето на животот и делото на солунските браќа. Напишал и поуки за големите христијански празници, Рождество Христово, за Велигден, за зачатието на Пресвета Богородица, за Благовештението на Пресвета Богородица и така натаму. Напишал и пофални слова за други празници на апостоли и маченици, како за блажениот пророк Захарија и за раѓањето на Свети Јован Крстител, за светите 40 маченици, за Свети Лазар, Свети Димитрија, за бестелесните Михаел и Гаврил, за Свети Јован Златоуст, за Свети Климент Патриарх Римски и многу други дела. Не помалку значајна е и неговата преведувачка дејност. На Свети Кирил и Методи им помагал во преведувањето на потребната литература за црковната богослужба, а самиот го превел целиот Светен триод. Се претпоставува дека Свети Климент е роден околу 830-тата или 840-тата година, а починал на 27 јули според стариот, односно на 9 август според новиот календар во Охрид. Со низа настани, овој празник се одбележува речиси во сите градови во земјата.